To bi me i četvrta devojka. Ja ne možem. I zdravo nas ide, dobro da je ovdje moje do novo video. Od koga nemam kaže novo celo vreme sme na stream. Ne znam da li ste ovo tekst novata verzija na Photoshop, ama iskoči nešto pred neko vreme, može bi već ima i mjesec dva, što dozvoluva da dopolnuvaš sliki so AI. Mene celo vreme iskače na TikTok, samo ne znam da li mi iskače na side vas ili to je samo sporedi mene, zašto ja celo vreme gdje gledam i mi dava takvi ušte poveke. A ja danas rešim da go pravam to, a su moji sliki od Instagram i su nekoj thumbnails od YouTube, što ih znajete da ih prodložimo, vidimo što ga dade. A ako sagate ušte od ova se mislim da napravam i su sliki na poznati naše ličnosti. Така да ако сакате и втор дел от ова, ставите лайк, колко повече лайк, толкова по-голяма шанса да направим втор дел. И исто така субскрайбвам за канала, да това значи най-много. Е сега, со што ви почнеме, ако не почнеме со моето лого? Чекай, тука малце треба горе, защо не ли да се продължат слушалките, ќе му оставиме тука вака место и надоле да видиме колко повече ќе ме продължи, ќе направам да ме продължи некаде до тука може би. Не пишуваме ништо, ќе оставиме само да учи што да прави и сега само чекаме ќе го продължи логото. Те молам работи добро, ова го пробувам пропадно логото, те молам, сакай, те молам, бири добро. Се надам дека и доволно... О, брат! Брат! Што е с тоа? Што е со нозете? Зашто е ова О? Треба да е С, ова е Стефанатор, брат. Што е О, брат? Зашто има кој сукња, кој... Брат, што е со нозете? Имам толку много прашања. Окей, втора верзија. Брат! Јас стварно не знам што се случило, ова ме вознемирува, ова барем повеќе личи на С, окей. И последната верзија, ова е реално најдобро, што е со пицата, што е со ото, што е со... Чекай, дали можам да повикам нови да направи? О мај гад, леле нови верзији. Окей, ова е многу боље од ова брат, ова е веќе многу по-добро. Иако цели раце ми личат само кокоски некои, ама барем добивме нормална форма и добивме патики, добивме све. О-о-о! Тие нозе, брат. И се уште сум монатор. Значи, од денес се вика монатор, а јас. Зашто има само ово? И што е ова? Следно нешто што ќе запробаме, што ова е се уште едно од, не едно, туку најгледаното видео што мене ме вклучува на YouTube, тоест песна. Така да ќе пробаме ова да го дополни. Што ќе даде? Много ми е страв. Сега кога почнам веќе, ај ова цртаното, некако посејф е. Ова кој знае што ќе даде? Брат! Мислев нозе ќе ни даде. Дали не, леле ни даде нозе на друга форма. Леле, што е ова? О мај! Ова не се носе. Окей, и ова? Доби ме и четврта девојка. Ама кај е пацата, брат? Што е со овие нозе? Што е со овие... Јам премного прашање. Те молам, дај му уште три верзии. Дали ќе прелаз? Ама, ова е најдобро до сега што дојдовме. Добивме нозе, добивме ова баш кој што треба. Ова е до сега најдобро, реално. Овие нозе ме вознемируваат, човек. Много ме вознемируваат. Види панталончиња доби бре, исти како кошула, ти тук е шо? Йоу, може би ова е најдоброто. Чеке. Сукочи све, ми крашна, брат. Окей, следно тога што не може тоа, ќе одиме сега на шо праеш. Да видиме исто така, тоа е најгледаното видео на Стефанатор канал. Знаеш шо, тука ќе продолжам само надоле. Не знам, еве до тука да речеме. Што ќе даре сега, веќе ме плаши. Ајде, што ќе... Бра... О, не можам. Колку добро е прави позадината. Морам, јас сум воодушевен од тоа како е прави позадината, значи стварно е добра. Тоа раче, тие нозе, тенки, долги нозе. О, зашто се иској скинати овие? Ја не можам. Окей, тука? Јоу! Мартија е топ. Реално тука не фали ништо. Моето раче се уште. Ама... Ова, гри, колко се тесни тука пука. Тие, what are those? Тука некако патеката личи уште по-добро од ова, човеч. А ова шо е? О! О, изда! Брат! Не е ни лошо! Раката е си уште... Не знам што се случува, рацете си уште е прелошо. Ама човек, види ја позадината колко ја прави добро. Ја сум у шок. Окей, нови... Бра... Окей, не... Окей, не треба секојаш да вадам нови три. Ова е по-лош. О! Не. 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 Ама види какви пати ги извади. Тие нозе. Тие... Бро, skip every leg day. Седум прсти, шест. Шест прсти. И последното? Еј!
Овој фит да сега ми го направи може најдобро и ме прави повисок дека сум. Ова е прајак, ја можам да го правам до утре. Окей, талат. Го продолжуваме малце за да проложи капата и го носиме пример некаде, некаде до тука. Не знам што да очекувам, дека е човекот... Леле. Не е ли лошо? Е подобро од моите раце. Човек, ова рака е добра. Ова е, да, не зборувам. Види како ја продолжи мајцата. Колку добро е продолжува мајцата. Оке, друго шо има? И уште по-добро. Ваѓа овие позади се десија буквите ради тоа што има и 90 секунди. Тоа многу го збуни ваѓа за да направи вакви букви. Ама човек, види го, ова фитов е топ. А тука? Оке, ова е ништо. О! Човек, го прави многу добро. Ова или ова, меѓу овие две, мада мислам дека ова е најдоброто. Јо, не е нормално. Човек, ја издвоив премногу слики, си мислев да го правам ова, кој знае колку е, уствари се задржувам на секоја премногу и немам ни толку време да ги правам сите. Ова некако сакам да видам што ќе направи, дали само едноставно ќе го продолжи, зашто мислам дека ова му е до сега најлесно што му давам, ама баш ме интересира што ќе направи со сликава. Ова е слика од Инстаграм. Да видиме дали само ќе го пополни кој што е или ќе додаде плюс некои форми. Уф, окей, го пополни како што е. Ова е, ама, окей, гледам веќе дека има други верзии, ама глеј со ова што напред, човек. Значи, од ова оди на ова. И тоа го прави сам компјутер со еден клик, значи, јас сум у шок. А, што е ова? А, малце со ова се, не. А ова? Ова може би најдоброто да сеја. Знаете што е јакото, јакото во се ова, што, пример, можеш да селектираш тука дел, тука пример дел и да напишеш generative fill и да му напишеш да му објасниш пример не знам big boat да додаде голем брод и си искаш generate и он ќе ти даде ко три верзии да се избереш од брод и тоа може да го правиш пак и пак и пак дур немаш нешто да се свиѓа и ова може да го направиш уште многу пати да видиме како брод ќе ми да и пример можам да си додадам. О, види го ова. Можам си додадам птици, можам си додадам тука замок од песок, можам се да правам. Видете. Океј, малце блиску личат, ама човек. Човек. Океј, тука земам уште една слика од Инстаграм со кенгур. Да видам штука што ќе додаде. Значи, мене треба да ме додаде вака цел, треба да го продолжи малце кенгурот и да видам вака надоле што ќе додаде. Ова може да биде исто така интересно ако го направи добро. Што ќе направи? Што ќе направи? И йоу! Йоу, многу празно, многу досадно. Ама па што друго ќе додаде? Ти тука можеш сам да селектираш да додаваш ствари. Човек, види колку добро го продолжи кенгурот. Таа информација он ја немаше, види како продолжи и види како мене цел ме продолжи. Ова, јо, види му тате опашка на кенгурот. Мене тука ме направи боље. Да, ти сум многу послаб, види тука колка ме направи. Ова е добро. И ова? Гледај, некој друг човек додаде тука. И види се колка опашка додаде. Од ова до ова стигнавме. Ова мислам дека беше најдобро. О мај гад, значи од ова до ова. Сама програма го прави ова. И за последно зимам нешто што мисламе дека е најпредизвикувачко до сега. А тоа е слика каде што ми фали пола фаца. Да видам што ќе се случи сега. Кога треба пола од мене да ме додаде. Дали да му додам воопшто? Нема да му додам. Ќе оставам само лицето да го допри. Но ми е сега страв што ќе тоа, што ќе ме направи. А може би ќе биде добро. Не знам дали ќе биде добро. Те молам биде добро. Може би само ќе направи ко рефлексија ќе го додаде исто другот. Йоу! Йоу! Ваѓа така и работи, така го додаде. Ама човек, и светлината тука види како е додаде тоа тука да не постои. Него мирор на скроз. Друго? Абе, тука ветерот поише дувал. И друго? Йоу, човек. Значи јас му го дав само ова, види што прави, пополнува слики како сакаш. Е, сега му додадов и нозе, готово. Чекай, дури малце ќе го проширам вака, ако сака малце поише да ме прошири. И мислам дека му дадов премногу простор, али еве, нешто вака. Давај нозе, давај цело тело. О, што ќе случи сега? Кај ќе ме смести воопшто сега? Што позадина ќе ми даде? Ох! Проу! Омегад, јас од сега со ова ќе ги правам сите мои Инстаграм слики. Ако видите чудни раце на нови постови на Инстаграм, не замерувајте. Јо бре, види ме направи повакво и пост... Јо! Друго? Ме сета да се брчкам у вода! Брат! А ова? Јо, што е со тие раце?
Ова беше најдобро. Те молам дај му уште 3, ова е предобро. Јо, окей. Може би не мораше да посакам уште 3. Е? Ова е окей. И последното? Јобре. Човек. Многу добро. Па види, мускули ми додаде и све, бре. А, меѓу ова и ова може би се најдобрите. Па јалка ми до... Јо, човек. Значи, се што јас му дадов беше ова на почеток. И он направи понадага све. Mind blown. Океј, јас ова можам да го правам дутре, ама стварно не сакаме видео дутре да трае. Ако сакате втор дел од ова, ќе направам со македонски познати личности, со нивни слики од Инстаграм и ќе ги тегнам вака, ќе ги продолжувам. Така да, ставите лайк, ставите субскрајб, ако сакате да се случи тоа. И се гледаме следното. Чао.